Како сметаме дека треба да станеме член од големото европско семејство, тоа и тогаш и текако треба да се насочиме кон ширење на љубов на место омраза на било која основа, значи не само на етичка, а треба да се почитуваме повеќе и да почнеме да ги разбереме вистинските европски вредности, а тоа е да бидеме обединети во различностите, сите заедно и да градиме едно општество за сите.